Согласно Законот за заштита на населението од заразни болести за спроведување на превентивна систематска дезинсекција на територијата на општина Кочани, како општа противепидемска мерка, општина Кочани го издава следново соопштение. Се известуваат граѓаните и институциите дека на ден 1.6.2018 година, петок, од 4 до 8 часот наутро, стручни екипи на Друштвото за авиоуслуги Бониер Доел Куманово ќе ја спроведат првата фаза од авиотретирање против комарци. Авиотретирањето против комарци ќе се врши со еколошко средство за уништување на комарци, широкопојасен инсектицид за третирање на комарци, одобрено од Бирото за лекови. Со авиотретирањето ќе бидат опфатени површините во градското подрачје на Кочани и низинските села што припаѓаат на територијата на општина Кочани. Граѓаните кои одгледуваат пчели потребно е да ги преземат потребните заштитни мерки за време и по третирањето на подрачјето. Доколку имаме неповолни временски услови, ветер или дожд, третирањето ќе се одложи за наредниот ден.